Црна река и денеска продолжи да се заканува на Пелагонија. Некритично е во општина Новаци, каде е мобилизиран голем дел од населението. Анита Шијакова ја следи ситуацијата во Пелагониско. Анита, Црна река веќе стаса до првите куќи на Новаци. Така е, драги, ситуацијата во Пелагонија денеска е драматична, најалармантно е во општина Новаци. Водената стихија која ја зафати цела Пелагонија стигна и до општина Новаци. Кризниот штаб и мештаните цела ноќ ја минаа во борба со надојдените води. Се градат насипи и се поставуваат вреки со цел да се заштитат куќите во село Новаци, бидејќи водата стигна до првите куќи. Една од куќите во понискиот дел е целосно поплавена и евакуирана, а водата се заканува да навлезе и во други куќи во пониските делови. Поплавен е и манастирот Света Богородица, кој е во непосредна близина на реката Црна. Од црковниот одбор велат дека веќе е нанесена огромна штета пред се на црковните фрески, чија изработка чинела околу 150.000 евра. Водата во делот на Лознани и Вашарејца, Чарлија, односно од општина Могила, се слеа во општина Новаци, вели градоначалникот на Новаци Лазар Котевски. Тој посочува дека со заштитните појаси кои се изградени околу целото село, се настојува да се спречат поголеми поплави. Котевски вели дека голем проблем е и тоа што е урнат деветтиот канал во должина од 100 метри, а пробиен е и насипот на река Црна во близина на браната на рек. Со ова водата надоаѓа во Новаци. Надојдените води се закануваат да се прелеат и преку патот за рек Битола. Екипата на канал 5 и натаму останува на терен.